Доколку Скопје замине во рацете на ВМРО ДПМН или од СДСМ освои повеќе градоначалнички места во државата, ќе се повлеча, изјави децидно премиерот Зоран Заев во дебатната емисија Клик Плюс на телевизија 21, која вечерва ќе се емитува на телевизија Стар. Така, 31 е all in. Се носи одлуката и граѓани треба да си знаат. Ова не е ниту закана, ова е честно споделување на чувствата. Јас реков, никој не е определен и гарантиран од татко му, од партијата му, дека е таму и таму. Важно е само народот и државата. Се друго е менливо и миливо. Ама народот и државата, во демократијата, демосот. Кажуваат, народот кажува. Да. Правецот да го посакуваме тој, со сите предности и слабости, или го посакуваме тој, со сите предности и слабости. Меѓу останатите аргументи, можната оставка председателот на СДСМ и премиер ја образложи и со за него очекувана ретроградна политика која би била присутна во локалните средини, каде управувањето ќе биде од страна на опозицијата. И во такви околности, јас како председател на влада и влада предводена од мене, не можете да влечете напред кон Европската унија. Кога имате политики на локално ниво, кои што ќе направат се да те скарат со Бугарија, со Грција. Во моментот две земји членки на Европската унија, кои што само може да молчат и нема напред. Не мора вето да става, само може да молчат. Нема напред. Значи ова со ова не оди. Затоа граѓаните треба да се определат. Не можам јас да се борам за едно и еднакво општество, да обединувам дома. Ако дојдат националисти во градот Скопје и дојдат луѓе, дури скриени позади независна кандидатка. Темата оставка на премиерот, 24-часовно присуство во јавноста си обезбеди само неколку часа по изборниот ден, во кој ВМРО ДПМН и опозицијата постигнаа за нив добри резултати. За подсетување, во неделата ВМРО ДПМН освои 285.000, а СДСМ 236.000 гласови. Опозицијата победи во 22, а СДСМ во 9 општини.